Дали им верувате на медиумите? Не. Зошто? Оти лажат. Зошто мислите? Оти се диригирани од власта и од моќници. Кои услови треба да ги исполниме за да може да зборуваме за слободни медиуми? Прво да се внесиме во вистинска демократија. Кај нас не владе вистинска демократија. Ни владеело, ни владе. Нити ќе владе догледно време. Криминалци, терористи, рекетари се на власт. На никој. Зошто? Па не се заверување. Зошто мислите? Лажат сите. Само со лаги се занимаваат. Поделија луѓето на ВМРО, СДС и да владеат и тоа. И телевизите се поделени. Кој ВМРО, кој СДС. Со лаги се занимаваат. Дали им верувате на телевизиите? Не на сите. На кој им верувате? 24. Бидејќи е реална и ги кажува правите вести што треба да ги слушаме. Другите телевизии за мене баш... Сите добри се, сите добри. Не, тоа е моје мислење. Ви благодарам. И вие имате оние турските што се врлени во контајните и берат и дава на битало овде, на преведени на македонски. Тие не се баш толку интересни, толку... И затоа велам да има порни некои филми да не се уплачаме телевизија, а немаме никако. Веруваме зашто е. Од кои телевизии најчесто се информирате? Сите гледаме, 24, Сител, скоро Сител. Кога имам време, многу не гледам телевизија. Сметате дека објективно информираат за тоа што се случува? Па добро изгледа, сигурно и некој не може да лаже. Може некој па лаже на мацата, кој зна. Верувате на телевизијата? Не сум од тука, ама верувам. Дали им верувате на телевизијата? Но верувам. Зошто? Па е зборот вистината. Сметате дека објективно информираат за тоа што се случува во Светлана? Да, да, објективно. Од кои телевизии најчесто се информирате? Сите. Најреално, најправилно. Сите. Дури по-добре и од македонската.